првин барањето на работа кај нас сѐ уште не е сфатен како сериозен поим и како сериозно занимање, би го рекол, затоа што едно барање на работа е активна работа, за да се насочиме ние да пронајдеме правилната компанија за која што сакаме да работиме, правилната позиција, за да можеме да ги претставиме своите квалификации, ние треба активно да се насочиме кон тоа. Значи, таа прва фаза при барањето треба буквално да бидеме темелни и да истражуваме за компаниите во кои што ќе аплицираме. И потоа доаѓа таа фаза која што треба ние да пренесеме нашата работна апликација за да можеме да оставиме добар впечаток и да бидеме повикани на едно интервју. Тука во тој дел би кажал дека Македонија е многу слаба и многу малце развиена, бидејќи сум видел многу CV-ја кои што стигаат и апликација за работи. Значи, навистина луѓето не посветуваат никакво внимание ниту во естетиката, ниту во информациите кои ги даваат, ниту пак во веродостојноста на информациите кои што се пишани во таа работна апликација. Затоа мислам дека неформалните институции треба многу повеќе да направат тренинзи и да направат маркетинг план, да дојде тоа до луѓето, да сфатат дека не е доволно тоа што го прават, за да можат едноставно да напреднат и има луѓе кои што се квалитетни, но поради лоша работна апликација не доаѓаат до можност да ги прикажат своите квалитети.